И трет ден по подпишувањето на договорот за добрососедство со Бугарија продолжуваат различните гледишта за него од власта и опозицијата. Владиниот портпарол Миле Бошњаковски денеска го повтори ставот на владата предводена од Заев дека договорот е во интерес на државата и отиде чекор понатаму тврдејќи дека со него се признаваат нацијата и јазикот. Тврдење што беше демантирано од генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, кој го повтори партискиот став дека договорот е штетен. Во договорот постојат аргументи со кои што се потврдува македонската нација како посебност. Се потврдува македонскиот јазик и тоа е според нас комплетно затворено прашање. Минатото и историјата во овој договор ги поставивме како темел на еднината. Тоа е нашиот одговор. Марионетската влада на Социјалдемократскиот сојуз преку својот портпарол господин Бошњаковски лаже кога вели дека во договорот се дефинирала македонската нација и македонскиот јазик. Или Бошњаковски не го видел договорот, што е скандалозно, а бидејќи сметаме дека го видел, исполја уште поголем скандал дека тој грубо ја лаже македонската јавност. Во договорот никаде не се споменува или дефинира македонска нација како посебна идентитетска целина, нити пак македонски народ како посебна идентитетска целина. Портпаролот на владата ставот за договорот го каже како одговор на новинарско прашање од ТВ Нова за негов коментар околу изјавите на бугарскиот министер за одбрана Красимир Каракачанов, кој во интервју за бугарска телевизија од центарот на Скопје продолжи со провокациите. Хубав празник е днеска Илинден. В 1903 година избухва најголемото и најдобро организираното българско востание по време на петвековното турско робство. В договора е написано, че ще има съвместна комисия от двете академии на науките, която ще работи на базата на автентични документи, а не на пропаганда. Така че крайно време е да спреме с тези разговори, чие е Гоце Делчев. Какво да му бъркаме кокалите, като Гоце Делчев сам е написал какъв е, сам е избрал своя път. Ако искал да бъде, примерно, гръцки или сръбски офицер, ще отиде в тяхното военно училище. Бошњаковски немаше конкретен коментар за изјавата. Инаку договорот за добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Бугарија беше потпишан на 1 август, ден пред Илинден. Една од точките во него предвидува двете држави да преземат ефективни мерки против како што стои недобронамерна пропаганда, како што во македонската јавност се доживеа изјавата на Каракачанов.